Грубата математика кажува дека секоја недела гине по еден работник на работното место. Годишно е околу 44 работници во просек и тоа во секој сектор, односно секаде каде работодавачот не ги запазил ни основните мерки за процена на ризик на работното место, не вложил во лична опрема и заштита на работникот, со што во најмала рака би се намалил бројот на повреди со смртни или тешки повреди. За оваа година, значи за април, го спремаме тој материјал, се уште не е готов. Имаме од сознанија една смртна, една потешка повреда, другите се полесни повреди. На тромесечје некаде околу 500 се случуваат во овој регион Битолски. Јас мислам дека со ваквите сугерирања кои ги правиме и едуцирања на работодавачите се постепено ќе се намалуваат тие број на повреди. Паднал од високо, добил удар од метална цевка. Пожарникар се повредил при гаснење пожар. Бетонска плоча усмртила работник и други случаи, но повреди има секаде, велат од Сдруженијето за заштита и здравје при работа. Секако дека градежништвото сега е баш во таква експанзија, имаме повеќе повреди во градежништвото, меѓутоа не можеме да занемариме и во другите производствени погони, каде што имаме неисправни машини, градежните машини во комунални предпријатија, да речем во Нискоград, бебе ни се случи, имавме повреда при работа, есента беше во тој период. Значи, ги имаме повредите секаде онаму каде што не се преземат оние мерки кои треба да се преземат. Повредите на работа носат огромни загуби за компанијата, нешто за што работодавачите не се свесни се до моментот кога загубата чини и колку самата компанија, истакнува Горјанова. Многу, наспроти нискиот процент кој на почеток би го вложил за работникот, додава таа.